Започна пријавувањето на болни и немоќни лица за гласање во домашни услови. Досега во Општинската изборна комисија Штип има поднесено околу десетина барања, а рокот за пријавување е до петок, 10 октомври. Оваа недела Општинската изборна комисија Штип ќе работи со продолжено работно време, со цел да им се излезе во пресрет на потребите на граѓаните. Пријавувањето за болни и немоќни е веќе, значи, започнато. Имаме неколку апликации пристигнато, односно барања. За сега се околу десетина барања, значи, крајниот рок за пријавување е до петок, 10 октомври, кога Општинската изборна комисија ќе има дежурство до 24 часот на полноќ, а од понеделник, значи, стартувајќи од денес, па се до четврток, значи, Општинската изборна комисија ќе работи од 9 часот наутро до 21 часот, за да може да излезе во пресрет на сите оние кои што сакаат да поднесат барање за гласање за болни и немоќни, односно оние лица кои што го остваруваат своето право на глас ден пред изборите во домашни услови. Пријавувањето може да се изврши директно во просториите на Општинската изборна комисија Штип, како и електронски со скенирани документи на мејл. Едно лице може да биде полномошник на две болни и немоќни лица кои сакаат да гласаат во домашни услови. Може да се пријават директно тука во Општинската изборна комисија кај нас или може да поднесат документација скенирана на мејл на Општинската изборна комисија, значи stip@sec.mk, значи, имаме овдека терк за известување, како и во прилог на него се доставува, значи, копија од лична карта на лицето кое што сака да гласа, копија од лицето на кое што е полномошник и валидно решение, односно важечко решение за туѓа нега или користење на мобилност или документација од специјалист. Значи, исклучиво се гледа документација од специјалист, не потврда од матичен доктор. Тие се потребните документи и едно лице може да биде полномошник за две лица кои што сакаат да гласаат во домашни услови. Болните и немоќни лица гласаат во домашни услови ден пред изборите, односно на 18 октомври.